Со вистинска желба да ги бодрат хрватските фудбалери и да освојат победа. Од Хрватска преку Црна Гора, Албанија па во Македонија, хрватските навивачи со Цитроен спачак се подготвуваат за вечерашниот натпревар. Специфичноста која ја имаат членовите на Цитроен 2CV клубот од хрватскиот град Самобор е токму во адреналинското возење и авантуристичкиот дух кој го носат со себе. Илјадници поминати километри со можеби одамна заборавените Цитроен 2CV автомобили. За членовите на овој клуб далечината не претставува никаков проблем кога се работи за хрватската репрезентација. Како се подготвуваат за многуте километри со возилата стари и до 35 години, раскажува Хрвое Шицел. Имamo ritual, dignemo haubu, pogledamo ili imamo Пред пат имаме еден и единствен ритуал. Ја отвараме хаубата, проверуваме дали има моторно масло, ја затвараме и тргнуваме на пат. Сѐ е авантура. Одиме секаде каде настапува хрватската репрезентација. Сме биле во Португалија, Казахстан, Афганистан, Азербајџан, Грузија, Украина, и тоа со нашите автомобили. Поголеми инциденти немале, освен тоа што три пати на патиштата биле ограбени. За вечерашниот натпревар секако очекуваат три бода за Хрватска. И претседателот на клубот вели дека искрено ќе навиваат на вечерашниот натпревар. Volim te, Hrvatsko! Vječno sunce sja, tamo je Makedonija. Сепак не заборавија да кажат дека Македонија има стадион со кој може да се гордее. Mi nismo huligani, nismo Ние не сме хулигани, не користиме факели. Ги следиме со нашите возила хрватските репрезентативци. Може за некого е чудо, но тоа е нашиот стил на живеење. Потпретседателот на македонскиот Цитроен 2CV клуб вели дека покрај страста кон олтајмерите, двата клуба се поврзани преку заеднички дружења, спортски натпревари и одлична соработка и комуникација. Ние сме поврзани не само преку спортот, него и преку дружењето во едно друго поле на интерес, тоа е љубовта кон 2CV, значи кон Ситроените. А тоа е едно повисоко ниво на поврзување меѓу луѓето, кое се тиражирано во цел свет. По вечерашниот натпревар заедно ќе ја прослават победата без разлика чија ќе биде, а од Македонија ќе си заминат само со позитивни искуства.